Во вестите на Имнет телевизија ќе гледате. Сѐ уште нема пријави за штети од поплавите во село Градовци. Жителите може да пријавуваат до 23 јануари годинава. Во меѓувреме, општина Кочани со механизација на терен работи во расчистување и уредување на коритото на река Масалница. Да се адаптира телото на надворешната температура, да не се конзумира алкохол и верниците да не се прејадуваат пред да влезат во водите по Светиот крст. Лекарите со совети, со цел да нема несакани последици по здравјето. Ден пред големиот христијански празник Богојавление Водици, на празникот наречен Водокрст се пости и секоја година се извршува голем богојавленски водосвет. Оваа година постот е со масло, бидејќи се паѓа во недела. Да се прифатат лицата со посебни потреби во општеството и државата. Младиот Христијан Митевски од Штип е лице со посебни потреби, но големи визии за животот. Дејствува за државата да биде подобро место за живеење. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.